Расте бројот на заболени од рак во земјава. Статистиките на Светската здравствена организација покажуваат дека секојдневно во Македонија од било кој вид на рак заболуваат од 15 до 20 лица, а како последица од ракот умираат околу 15. Во оваа статистика не влегуваат децата, чија бројка за жал постојано расте. Биба Додева, претседател на Алијансата на пациентски организации на Здружението Борка, при последната посета во Битола истакна дека Македонија се наоѓа на трето место по смртност во Европа од рак. Во Македонија ние сме на трето место по смртност во Европа. За жал, инциденцата, морталитетот е доста зголемен, меѓутоа исто така се зголемува инциденцата од малигните заболувања, со тоа што се прават големи напори, нели, да се направат што повеќе превентивни програми, што повеќе да се едуцираат граѓаните. Од Алијансата на пациентски организации најавуваат декларација во која ќе бидат објавени сите настани и делувања. Ние имаме желба и наше лого на тоа би било или порака една за секој пациент што заболува од малигните заболувања. Пораката е: продолжи ми го животот, затоа што секој човек, кога ќе дознае до својата дијагноза, навистина прво прашање во себе си го поставува дали ќе му се продолжи животот. А за да се продолжи животот, ние знаеме дека тука постојат многу, многу проблеми. Статистичките податоци на Светската здравствена организација исто така говорат дека во Македонија годишно се откриваат околу 6000 нови случаи на заболени од било каков вид на рак.